Студентската организација АИСЕК веќе достапна и за штипските студенти. АИСЕК представува студентска организација и тоа најголемата интернационална платформа, која што се грижи да ги направи студентите едни лидери со вистински вредности, кои што ќе може да имат позитивен импакт на општеството во целина. Првите членови на АИСЕК со свој причини зошто пристапиле кон организацијата. Преку сите активности, значи самите членови се вложуваат во себе, се наградуваат себе, значи создаваме нови пријателства, што исто така е голема мотивација. Оно што за студентите е атрактивно и што АИСЕК го прави единствена е можноста за волонтерска и професионална пракса во меѓународни рамки. Мојата желба за пракса би била во некоја европска земја, бидејќи студирам интернационално право, односно меѓународно право. Бидејќи веќе имам дипломирано, мојата желба е пред се да отидам на професионална пракса, бидејќи тоа ќе ми помогне да здобијам некој поголемо искуство во врска со мојата област. Меѓутоа, во секој случај, волонтерското искуство е нешто незаменливо. Како дел од размената на АИСЕК во Штип веќе е дојден и студент од Турција. АИСЕК нуди можности за искуства, учење и средба со нови луѓе. Организацијата на АИСЕК на Штипскиот универзитет е во фаза на формирање и е отворена за нови членови. Би сакала да упатам повик до сите студенти на Универзитетот Гоце Делчев да се пријават, односно да аплицираат, дали на штандовите кои што ги имаме низ факултетите на универзитетот, или пак да го направат тоа онлайн на страната AISEK.ORG.MK, или да не посетат на нашата фан страна АИСЕК Штип на Facebook, се со цел да можат да станат дел од нашето членство. На ниво на држава, АИСЕК постои веќе 60 години и досега на пракса во странство преку оваа организација заминале илјадници студенти.